Здравейте, маестро! С огромно удоволствие ви посрещаме отново в Софийската филхармония. Направих си труда да преброя. Това е вашето 14-то гостуване при нас. Спомняте ли си първия път? Да. Нема никогаш да го заборавам. 2004 јануари. Да. Беше мојот прв настап и со големо задоволство бев гостин, затоа што од моите студентски денови, кои што ги имам поминато тука, сум бил на многу концерти. Сори, не пропуштавме ние концерти во зала Българија. И првото нема никогаш да го заборам, тоа ми остана во врежено, бидејќи Софијска филхармонија е вториот оркестар со кој што сум имал најмногу концерти. После Македонската филхармонија, така што врската ми е мене лично многу голема и силна. И баш ме радува информацијата за 14 концерти. Със сигурност се изграждат приятелства в тези години, вече 11 години. Как се променя отношението, динамиката диригент-оркестър с напредване на годините и с всеко следващо гостуване? Знаете, имам чувство како секој пат да е прв пат. Не, за мене нема нешто кое што... Да, таа соработка трае од 2004 21 година. Значи, прилично многу. Но секој доаѓање ми е како ново. И јас секој концерт го подготвувам како нов и од почеток работам на сите партитури со голема љубов. Многу промени, тука запознав многу пријатели, колеги со кои што комуницирам и до ден денес. За жал, многу веќе ги нема, така што, ете, светот е на младите, но важно се чувствувам како дома. Тоа ми е многу важно. У дома се чувствате и в Скопие, където, доколкото разбирам, 20 години водите първи оркестър. Това е изключително много време. Не се ли уморява един човек в такъв дълъг период да е начело на оркестър? Да, аз се уморив в 2018 и завърши таа епизода. Знаете, 20 години се многу со еден оркестър. Оркестърот беше во врв во тој момент. Работевме многу на изградувањето на квалитетот, да влезат многу млади уметници. И најголемата задоволство беше што ја направивме салата, за која што долги години работевме. Ја добивме салата во 2017 и некако 2018 реков тоа што можев го направив, помогнав, поставивме темели, сега е време за нешто друго. Сега се занимавам и со педагогија. Имам повеќе време за гостување, за патување, за работа со други оркестри и така, без оглед, значи не сум напуштил во лошо, сум напуштил во добро и до ден денес сум како советник, стален гостин диригент, така натаму. Имам нераскинлива врска со тој оркестар, додека сум жив. Така што, но треба човек да процени кога е моментот да се повлече и да остави се заситуваме едни со други. Треба промени. Казахте вече, че преподавате в момента. Това е едно ново предизвикателство. Остава ли от всеки музикант преподавател? Многу добар въпрос. Познавам многу врвни музиканти кои што имаат проблем со педагогија. Тешко е да се координира и концертна дејност и педагогија, мора да има некои 50% од. Ако се посветиш 100% на педагогија, тешко дека ќе имаш време за концертна дејност и обратно. Јас се обидувам што од 2002 почнав да работам како доцент, како хонорарен, дополнително педагог. Ама сега комплетно само ги сменив улогите. Ова ми е примарно. Тоа со годините веројатно си доаѓа. Концертна дејност не можам да ја оставам. Тоа ми е она кое што ми е примарно и кое што го сакам, со љубов го работам. Ще се върнем след малко на концертите, но ще ви оставя все още в педагогиката. Ако трябва да научите вашите студенти само на един урок, какво искате те да запомнят от вас най-много? Само едно. Само едно.
може би искреноста кон самиот себе. Да погледнеш внатре секогаш, бидејќи јас сум таков, се коригирам, се трудам дали сум го направил добро. Дали може би може тоа да се подобри. Само контролата и искреност прво сам пред себе и човештината. За мене тоа е број еден. Да, талант, музикалност, сега малку е тешко тоа време да човек треба да биде и менеджер и има многу добри музиканти кои не можат да успеат, за жал, да си го најдат патот, затоа што времето е исклучително тешко. Но пред се треба да бидат искрени со себе, да ја сакаат работата и нормално, многу труд. 90% е работа. Връщаме се на сцената на зала България, където тази седмица ще представите една изключително красива класическа програма. Разкажете малко повече за това, какво ще чуе нашата публика в четвъртък. За мое удоволствие, то не беше и мој избор, но со големо задоволство е прифатив, затоа што има страшна кохезија помеѓу Хајден и Бетовен. Едниот е учителот, другиот е ученикот. И двете произведенија се во бедур, си бемол мажор. Имат исклучително јака врска. Симфонијата на Хајден 102, една од најоригиналните, најзрелите симфонии. И внатре во неа веќе се гледаат зачетоци на Бетовен. Јас ќе направам споредба. Четврта симфонија на Бетовен, многу места кои што се инспирирани токму од оваа симфонија. Може да се забележат. Хајден е гениален композитор за мене и многу тежок за исполнение, зашто луѓето кога му приоѓаат на Хајден, приоѓаат, тој е многу лесен, да, тој е лесен. Ама за да се направи лесно, треба многу труд, многу работа, да се направи, как викате, с хъс, да се продре во суштината. Хајден е еден ведар, позитивен, полн со хумор, восторжен и жизнерадосен. Тоа е нешто кое што го дели од Моцарт. И за мене Хајден е многу потежок да се направи како што треба од Моцарт. Не за џабе го викаат Папа Хајден. Он ги поставува темелите. Ако не бил Хајден, прашање што ќе било од Моцарт и Бетовен. Така што идеално комбинацијата и не случајно со вториот концерт за пијано од Бетовен, солист на моје големо удоволствие Ивајло Василев, исклучителен млад пианист. Вчера го запознав, имавме кратка средба и буквално се шокирав дека има само 17 години. Толку зрел, толку сигурен, дај Боже да продолжи и ќе имате, мислам дека тоа е новата звезда на българската пианистичка школа. Така Ивайло дебютира в Софийската филхармония само на 11 години, когато беше, и откри великолепно един наш сезон тогава. И ние също много харесваме начина, по който звучи неговото пиано. Като казах пиано и инструменти, по-лесно е да правиш симфония или е по-лесно да акомпанираш на солист, който в повечето случаи има и собствено виждане, понякога налага по-твърдичко, да речем? По-лесно е симфонијата. Тука сум чврсто сигурен, затоа што акомпаниментот е исклучително тешка работа. Ке го спомнам професор Казанџиев, на кој што му должам многу работи од моето школување и многу нешто научив од него. И сепак школата на Колин Дейвис во Лондон, кој што ми велеше you don't have to follow the soloist, you need to be with the soloist. Значи, треба да бидете со солистот, не да го следите. Кое што е исклучително тешко, две различни чувства, различно виждане на произведението
И така што нашата улога, мојата улога на диригент е да му поставам максимално услови спокојно да може да го реализира тоа кое што е. Значи, ние не сме главни. Јас не сум од тој тип на диригенти кои што сакаат me, myself and I или... Не, јас сум... Ние сме заедно создаваме, споделуваме музика, така што, особено кога се работи за солисти, јас сум второстепен и се обидувам да му помогнам најмногу, да му дадам шанса, да може да се искаже како што треба, а јас сум негов верен слуга. Ще ви върна малко във времето, в което ръководихте оркестър. Едно от най-големите обвинения на хората, които обичат класическа музика към съвременните музиканти е, че залитат в комерциалното и че представят много неща, които са по-лесни за смилане. Този проблем го има както тук при нас, предполагам, че го има и при вас, има го в цяла Европа и в целия свят. Така е, какво е вашето мнение? Къде е тънката граница между това да задоволиш вкуса на публиката или да я научиш на нещо? Јас сум малку по-конзервативен во тој поглед. Мислам дека 2007 или 2006 со Македонската филхармонија ги почнавме тие концерти. Имаше на плоштадот свиревме со двајца диџеи, нешто, па имаше филмска музика и така. Тамо добро. Народот сака да слушне. Но ние прво треба да знаеме дека ние сме едукатори. Во денешно време културата е во криза. Страшна криза. Се бара лесно, фастфуд, лесно да се за храносмилане, но во исто време забораваме дека таа храна не е здрава и таа храна не разболува. Духовноста на вистинската култура, на вистинската уметност, ние сме тие кои што треба да држиме, значи во програмите. Да, може да внесеме некои 10-15%, но да не заборавиме кој е вистинскиот пат, кои се вистинските вредности, како во литературата, така и во музиката, така и во сликарството. Аз сум апсолутно против кичот и се бориме тешко. Не ни успева. Многу е тешко. Особено во денешно време со интернет, со младите, тоа што го слушаат, јас сум, нема да кажам разочаран, се борам додека можам и треба да го правиме тоа. Мислите ли, че ще победим в тази борба? Как виждате класическата музика в бъдещето? Ке ја има, не може да ја снема, затоа што многу професии може да ги снема, заради таа artificial intelligence сега, како примерно професии од типот на статистика или не знам. Уметност. Нека ми нацрта сликар, артист, уметник, нека у театар, нека глуми. Имаше, нели, сега скоро и роботи диригираат и така. Да нема да се случи. Записите на компакт диск или на било каква форма дигитална не е исто што и живата изведба. Несовршенството, али квотите, обертоновите, духот кој што го има во салата не може да се пренесе на дигитално. Се уште нема таква технологија. Затоа сум убеден дека уметноста, сликарство, музика, драматургија, тоа е единствено нешто кое што ќе опстане, ама ние треба да се бориме малку повеќе, сите заедно. Сите заедно и да се обидеме да го задржиме нивото, да ја едуцираме публиката, да им прикажеме, па макар и да им е тоа тешко, ама има разни методи. Не смееме да попуштиме. Така е. Връщам ви в музиката. Кои са любимите композитори на Борјан Цанев? Еден е, тој нема друг. За мене Моцарт е гениот. Моцарт е за мене најблизок композитор кој што можам да се поистоветам со него заради неговата леснотија, компонирање. Сега малку правам дигресија од програмата која што работиме, но Моцарт е нешто со кое што јас се поистоветувам. Ама за диригент да има любим,
не може, затоа што мене сите ми се љубими и морам да ги сакам и ги сакам. Чайковски си е на свој начин врвен, Брамс и така натаму. Но пак ќе се вратам на Моцарт, дека како некој мој љубим композитор. Има ли композитор към когото все още не смеете да посегнете? Не знам, на германска школа авангардисти во 70-тите години, под кои што не можам да посегнам, затоа што се уште се чудам, може би се далечни од мене. Јас сум меломан и сакам, не сакам механика во музиката, сакам музика. Почитувам додекафонија, почитувам серијална музика, се е тоа во ред, сум работел и ќе работам, ама не ми е толку блиска. И има многу по кои што не сум посегнал композитори. Тоа е невозможно. Не знам дали воопшто има еден музичар кој што посегнал по сите композитори. Сигурно има нешто кој што нема ни време, животот е краток. Но секој треба да си го најде она за кое што е најдобар и тоа да го прави. Не се нафаќам со нешто кое што сметам дека нема да ги направам добро. Се нафаќам само со она кое што мислам дека можам да го направам како што треба. Не разбирам ли, че трябва да харесвате и да обичате тази музика, която дирижирате? Апсолутно да. Апсолутно, за да има енергија. Ако нема, сум имал ситуации. Се наложило да имам концерт или имало ситуации да треба да скокнам утре, се разболува некој колега, морам да скокнам и да се работам. Тоа е пак на некој начин бизнис. Нема многу емоции, треба да се заврши. Сум имал и такви ситуации. Не е пријатно, но животот е непредвидлив, тоа е. Така е, но съм сигурна, че харесвате програмата, която ще представите сега след 2 дена. Сега ще ви помоля да погледнете към камерата и да поканите, ето тук, и да поканите нашата публика на концерта, който ще направите с Ивайло Василев. Да. Заповядайте в четвъртък на 18 септември. Зала България, 19 часа. Изключително интересна класическа програма на два гениални композитори, Хайден и Бетовен, с младия и голяма надежда на българския пианизъм Ивайло Василев. Заповядайте, няма да съжалявате, ще се радвам да сме заедно. Благодаря ви.